Октомври 2016 година започнува со работа Универзитетот Мајка Тереза. Пред да се отвори универзитетот, предстоеше една политичка препирка помеѓу тогашната опозиција и која што сега е нели на власт во Македонија и актуелната опозиција која што тогаш раководеше со државата. Затоа, како функционира овој универзитет, мој денешен гостин е ректорот Азис Положани, поранешен министер за образование во Македонија. Добро дојдовте. Добро најдов. Благодарам за поканата. Господине Положани, пред да се отвори овој универзитет, како што реков, постоја некои политички препукувања, па дали е необходен или е необходен, па потоа експертите велеат дека се работи за универзитет кој што ќе им служи на партиите, бидејќи истовремено нели беше најавуван и универзитетот Даме Груев. Почнавте со половина од предвидените студенти, односно бројот на студенти, колку има сега на универзитетот и со оглед на тоа што според конкурсот очекувате 1200, ако не се лажам. Да, благодарам на прашањето. Значи, уште едно што ќе кажам, ќе надополнам на тоа што и вие реков, дека точно е тоа дека кога почна идејата за нов университет, кој што ќе биде посветен повеќе на албанските студенти овде во Скопје, Македонија беше доста поларизирана, еден политички и социјален амбиент доста поларизиран, кој што не е секогаш најповолен за такви предизвици, за образовни идеи, за образовни проекти, и кој што нормално имаше свој ефект и во аргументацијата, и во тоа што на некој начин беше дел, доминираше дебатата во тоа време. И нашите намери беа секогаш да докажеме дека не може да се избегне тој и такво чувство, да кажеме, во таквиот амбиент, али да докажеме дека ипак университет од овој тип, значи, му е потребен на Македонија и посебно овде во Скопје, затоа што со тоа би придобиле одреден број на студенти кои што кога не би бил тој университет, стварно не би имале каде да се школува, да поготово не во профили и студиски програми за кои што беше определен на некој начин да биде во центарот на вниманието на овој университет, а тоа беше во главном технички студиски програми. Е затоа, со големо закаснување, поради таквите причини, почнавме некаде крајот на октомври, каде што имаме мало студенти, да, бидејќи беше многу касно времето и после третиот рок, значи, на упис. Закаснавте малку. Да, али со време, ова година што сега ја оставаме, значи, беше во склоп на планинатор, ние имаме сега некаде 700 студенти, кои што се определени во групи кои што функционираат и се докажуваме дека може да се организира, значи, цела настава, колоквиуми, предавања, вежби и така натаму. Успеавме тоа да го направиме на потребен ниво за потребите на студентите. И сега се подготвуваме за следна година, која што е за нас доста вака захтевна година, каде што сигурно ние сакаме да го продолжиме патот на консолидација и академска, и инфраструктурна, и од други аспекти. И се надавам дека со тоа ќе се потврди дополнително тоа дека таков университет стварно ќе му добро дојде, да кажеме, на тековите, посебно на економските текови во Македонија, затоа што, како што реков, во главно сме определени со програми кои што се насочени код економските гранги, информативни и така натаму, кои што мислам дека според наши анализи, и тоа земјели и од статистика и од Министерството за образование, значи, има голем недостаток на кадри, посебно од албанска етничка заедница, значи, во овој профил. Зборуваме за кадрите кои што предаваат на петте факултети? Не на кадри, и тоа ќе го зборуваме, него недостаток на кадри на пазарот на трудот, значи, студенти кои што завршуваат во техничките студиски програми и кои што се спремни да се на некој начин да се занимаваат со таа економска димензија на развојот, значи, и да се вклучат во производните капацитети, затоа што немаше каде да се школуваат бар не на свој јазик, а тоа влијаеше и во вкупниот број на такви кадри на албанци во Република Македонија, што мислам дека создаваше еден неповоден амбиент за развој. Значи, а меѓутоа, пред да го елаборирате ова, според експертите кои што велеа кому е потребен овој универзитет Мајка Тереза, бројките од Министерството за образование велат дека околу
5500, така, албанци матурираат. Од нив веќе поголем дел се запишуваа на останатите универзитети кои што имаат настава на албански јазик, и дека овој универзитет всушност не е потребен, бидејќи нема доволно кадри кои што би се запишале во него. Доволно студенти, мислам. Доволно студенти, да. Тогаш, чија е потребата за овој универзитет? Станува ли збор за политичка одлука сразмерно со тоа што во исто време беше најавуван и Даме Груев? Јас не сакам да коментирам, значи, таа димензија на одлуката, која што не се исклучува и политичка компонента во сите овие одлуки, али јас ќе кажам една друга работа. Нема универзитет кој што се ствара без некоја одредена политичка одлука, и фактот што тој истиот поминува во парламент, значи, сака е нече, ја има и таа компонента, али во случајот на Университет Мајка Тереза, тоа што вие спомнате, за кого е намерен овој университет? Точно е тоа дека има можда и до 6000, значи, матуранти албанци, али факт е и тоа дека не сите тие одат се школуваат, не сите се, и голем дел останува нешколувани или не одат во студии, и поради фактот што пристапот до вакви програми и во центарот на Скопје, како што сме ние, и порано не им беше можен. Значи, ние сме, значи, не дополнуваме тој амбиент на тој простор, да кажеме така, за високо образование и простор, речеме дека сме ние во Скопје, и со тоа им се дава шанса на повеќе студенти, посебно на скопските и на кумановските, кои што во главно тука гравитираат, и кои што поради одалеченоста или поради можноста некои јазични бариери, не ги следеа студиите понатаму и останува само со средно образование. Фактот што уште од прва година ние ипак имаме 600-700 студенти, како што ви спомнав и тоа, значи го зборува дека мислам дека сме во право. Зашто ние никому не земаме или не даваме студенти. Просто имаше една потреба која што требаше да се на некој начин да им се овозможи, и на тие студенти што не се школува, али посебно и на тие студенти кои што сака да се школуваат технички науки и кои што поради некои други бариери не беа во можност до тога да се школуваат. Затоа ние имаме сега од 5 факултети што ги имаме, 4 се технички студиски програми, каде што имаме само една програма неактивирана. Значи, за сите програми има студенти, кои што се студентска група, според стандардите и критериумите, значи, што ги има Министерството за образование, и кои што функционираат. Значи, и кои што покажуваат сами по себе, дека да, намерата и идејата беше добра, зашто ние имаме студенти, и има студенти кои што тоа сакаат да го продолжат студирањето и во овие студентски програми. Нормално, ние имаме и социјални науки, како што веројатно знаете, али со кои што намеравахме малце да видиме поразлични од другите, и тука има доволно студенти, и мислиме и тука ја погодивме, значи, целта. Кадрите кои што работат внатре во универзитетот, значи во него има професори и од етнички македонци, етнички албанци. Имате ли проблем со кохезијата, односно со наставата, бидејќи предпоставувам дека професорите македонци кои што предаваат на тој факултет, не ја предаваат наставата на албански јазик, ја предаваат на македонски јазик. Да. Имате ли притисок од, речеме, дали политички структури, дали родителите, дали... Не, што право го покренуто во прашање, али ќе објаснам една работа. Дека, се уште сме уште кревки во ова прашање. Уште од почетокот, значи, кога ја покажавме идејата, дека сакаме да отвориме нов университет во Скопје, ориентиран кон текстите науки, за секого беше јасно дека таа работа е тешка, дека е и за реализација доста тешка поради многу аспекти, а посебно поради недостаток на кадри во овој момент на албански јазик, и тоа го правеше проблемот веројатно уште поголем. И на сите што студенти што доаѓа, али и во јавните медиуми, каде што ние сме биле, значи, сме рекле дека ако сакаме ова состојба да продолжи, значи, ние треба да не го направиме во чекор. А ако сакаме ова состојба да на некој начин да ја надминеме и за иднина да немаме такви проблеми, ние треба сега за сите недостатоци,
za cijet kusok na kadri na albanski jazik, mora da koristim i kadri od makedonska etnička zajednica, zato što na neki način Kajnif ovaj tip na kadri za sreća postoji. I zato koga nema kadar, koji što ga ispolnova kriterijumi te uslovite, spored konkursnih zakona, znači da se primi u određena studijska oblast koja što mu treba na programata, a od koja što normalno studenta će ispolzuva, znači, nije normalno da ga će zemame Makedonci, će zemame Turci, će zemame i stranski, znači, predavači, zato što celta je da tije ljudje, tije studenti koji što će dovoljat kaj nas, da imat od koga da je učat ta materija za koja što programata je i naznačena. Ne možemo da koristime kadri, nesodvetni kadri, a od tije posle da proizleguva, da kažeme, kadri ili kompetenciji koji što se vrzani sa sama ta programa. Od tuka imam polno razbiranje, harmonija ta među nastavnicite, asistentite, predavači i tako natovo. Na universitetu je na mnogo zavidno nivo, ivo ovaj akademski oddel, ivo administrativni oddel i zato i pored jedna pričina što nije imame možnost i ima kadri pomladi koji što možemo da u ova faza gi ispunati uslovi za asistent. Tako da, uglavnom, sve kada što ima i profesor što predava makedonski, ima asistent na albanski i ta kombinacija i sorabotka među njih dava rezultat da studentite na kraj bi da zadovoljni i mislim da je nešto što nije go testirame i funkcionira. Pročem, ne sme i nijedinstveni. Znači, tako veden na toj način i drugi te universiteti pošto na početok od normalno treba da što je ispolna nekoj kriterijumi koji što ne sve kogaš može da se najde kaj jedna etička zajednica i posebno Univerzitetna jugoistočna Evropa imaše mnogo vidni kadri od toga vreme i tako da mislim da je jedna praktika koja što je normalna u našoj ponosti. To bi trebalo da bide normalno. To je akademski osvet koji što ne treba da pravi razlika pomegu Makedonci i Albanci. Bi bilo problem ako pravat, ne li? Sepak to se luge koji što se visoko educirani. Zboruvam za odredeni politički strukturi ili roditelji koji što može bi pravat problem poradi ovo? Ne, do svega nije ne sme imali seriozen problem od ova rabota. Sum slušnali, sum primali roditelji koji što je izrazuvao odredena, da kažem, potreba od pojasnuvanja nekoj raboti ili vključuvanje na nastavni proces kada što ponekovaš nema i sodveten asistent i asistent od, da kažem, koji što će predava na albanski jazik i to go rešavame vo hod, znači vo vzajemna komunikacija, ali ne problemi od smisla na uslovuvanje ili na nekoj gest koji što bi bilo sprotivno ili na akademska namera što nije tamo ja imame. Tako da, zato što ja sam svesan da je i opšta ta svest. Znači, ja sam velam vaka i na roditelje, da kažem. Ako nije, sveko je vo svoja ta kuća, da kažem, ima potreba od majstora za frižider ili od majstora za televizor. Da li će vika nekoj, da kažem, kondurađija da mogu srediti ta rabota, samo zato što je Albanec? Ne. On možda će bar Albanec da vika poradi nekoje, da kažem, solidaristička, da kažem, solidarnost sa svoja tajedniška zajednica, ali na kraj će biti zadovoljen da dođe toj ko što će mu završi rabotati. Znači, ista ta situacija i na universitetu. Znači, nije ne možeme da angažirame kadri, ne su odvetni, samo to što su ga zbruvati albanski jezik, koga u toj kontekst imame potreba poveće od stručnost na kadar od koje što zavisi nivoto na znanje na kandidatot, zato što nije po to, a se merime na kraju od na kraju išteta. I mislim da nije smo česti kontakti sa studentite, ja sam mnogo otvoren sa onih i primam i na nivno baranje, mnogo često, da i sam predavam jedan predmet tamo što ima, tako da ovi raboti koga se objasnuva dobro i im se objasnuva namerata, i zašto to se pravi, kako se pravi, kako smo došli u ova situacija, onda mislim da i tije se intelektualci, mladi intelektualci, ali od ta nasoka se podgotveni, i sve koje dobro objasnuvanje... Znači, sepak ste imali reakciji, vidjeti nekomu ste objasnuvali. Reakcijata, znači ima reakcije koje što pravat problemi i baranja koje što se i normalni. Znači, sve koji jedan ima pravo da bide informiran,
за тоа зашто се прави тоа така и како. Тие што дојде на почетокот, имавме почетни разговори, каде тоа се објаснуваше. Значи, целта да се школуваш на некој начин во одреден, да кажем, во одреден програма, е врзана со потребата на соодветни кадри. И мислам дека тука не се реакциите од проблем на закочување на работата или пак омаловажување на наставниците или на наставниот кадар во смисла дека он него зборува јазикот на студентите. Впрочем, ние има и македонци студенти. Кој што како се, со односот на тој микс? Мал е односот, значи со односот нормално, поголемиот дел се албански студенти, али таму каде се да кажеме на ова инженерство на комуникација што е, значи таму има група и на македонски значи студенти кои што бидејќи имаме и професори таму повеќе и македонци што предаваат, значи, за жал мало има, само еден има значи од албанска етничка заедница и така да, али нема некој проблем во таа смисла, затоа што видите и Скопје и со својата реална ситуација и композиција рефлектира тоа меѓусебно разбирање. Тука нема некој нешто што ние правиме нешто ново или нешто што не е значи и во традицијата и во тековите би рекол во општествените и политички текови на развој на Македонија. Тоа е еден амбиент или тоа што го правиме е нешто што значи што е мислам дека е природно за една земја како Македонија. Добро, како човек кој што доаѓа од научната дејност, многу е нормално да зборува за овој начин, за кохезија. Кога пред да се гради овој универзитет Мајка Тереза, се гради со претходното политичко раководство, односно, сега малце ќе е вовлечен во политичкиот дел на овој универзитет. Да, таму универзитетот го планираат кадри на ДУИ со кадри на ВМРО ДПМН, тогаш СДСМ вели се работи за два универзитета кои што треба да вдомат политички кадри или политички луѓе, односно луѓе кои што работеле за партијата, па треба да им се даде простор и образование. Во меѓувреме семенуваат работите политички, буџетот доставен до собранието предвидува поголеми средства од новото раководство за токму Мајка Тереза. Еден од стратешките приоритети на Министерството за образование станува и изградбата на установата. Во моментов се ноѓате во зградата на синдикатот, во центарот на градот. Какви услови имате сега за работа? И со оглед на тоа што наскоро се очекува да биде нели покрената и таа зграда со тие простори каде што треба да работите. Значи во однос на првиот дел на вашето излагање, точно е тоа дека значи овој университет на некој начин беше дел од двете влади, основањето претходна влада, па ова да кажем, подршката и тоа што вие спомнате и буџетската подршка од ова друга влада. Али мислам дека вака само тоа ќе кажам дека јас можам да бидам многу задоволен од тој контекст на развој на процесот, затоа што и во тоа време нормално е да се очекува, реков јас во прва реченица преска дека во тако поляризиран милие, значи е многу тешко да дискутира за таква рационални работи и добри работи како што е образование, затоа што све има влијание во све и во образование. Политиката има влијане, за парламентот е место каде што се групите таму се соочуваат и се користат политички аргументи во своја полза секој. Тоа господине Полажани би се добило само да ви кажам, дека иако и тогашната опозиција кажуваше тоа што таа мислише дека треба да го кажува, тие не беа против овој закон. И значи не знам дали го гласа, мислам дека не гласа за, али се воздржа и не бе, и со тоа се покаже нивната значи идеја дека во суштина го подржуваат, али нормално поради политички причини секогаш не може да биде во иста линија со тие што се на власт. Али фактот што тие него на некој начин со гласање тоа го покажа друг гест, значи за нас е многу значаен таа работа и тоа после нормално се докажа и со подршката и со поставувањето на овој
овој университет и како еден од приоритетите во образованите политики на Македонија. И мислам дека тука е све јасно. Е сега, како што рекате вие, ние продолжуваме таа доверба, да ја докажеме со конкретни чекори, со тоа што да консолидираме еден високообразован, да кажеме, високообразована институција, согласно со стандарди, нормите, со многу потешкоти, поради причините што ги реков, поради профилите и така натаму, али сме во добар пат тоа и да го изгледаме. Може да рачунате вие дека само 700 студенти кои што таму одат, значи, бидете сигурни дека голем дел од нив, не знам дали би продолжиле, значи, високо образование, ако не беше тоа университет во Скопје. А намерата на Македонија и секоја земја е да градиме една иднина со компетентни, со луѓе што се едусирани, на начин на кој што тие полесно ќе ги стигнеме и европските стандарди и во тој процес сега и на европски интеграции. И мислам дека целосно земено, тоа е многу добар придонес и во овој политички контекст, али, како што реков, и самата позиција на Университетот оде во Скопје, и со својата структура, али и со својото место, на некој начин зрачи поголема интеграциона, да кажеме, светлина, поголемо разбирање меѓу заедниците, поголемо разбирање меѓу интелектуалците. Сега ние, јас тие професори што се таму сега, што се некаде 80 вработени редовно со си асистенти, некои 10-15 надворешни членови, значи скоро 100, значи никој со никој не се познаваше. Тие не се сите од Битола, од Скопје. Еден дел од Скопје, дел се од сите места ги имаме, од Македонија, и тие сега се познаваат, седнуваат, прават програми заедно, комуницираме секоја недела во ректорска управа, секој месец во Сенатот и така натаму, и во другите збиднувања. И тоа, мислам, сакаре нечере ние да го прифатиме како вака невидлив придонес. Значи, комуникацијата на 100 интелектуалци, од кој 10-15% се македонци, некој, ние не ги прашуваме кој етникум се тие се изгласуваат, али очигледно според јазикот на зборување. Значи, е еден придонес, обшт придонес и за таа кохезиона компонента на Македонија и за подобро меѓусебно познавање, значи, интелектуалците. Треба да има тој мотив да зборуваат меѓу себе понекогаш и за нелесни работи, да. Јас искрено верувам. Да се објасниме за тоа што некој мисли, имаме или сме имале полно прерасуди, имаме полно работи кои што некогаш, значи, тој наратив за другиот, кај на секогаш бил, значи, бил, ако не бил црн, бар бил кафеав. Искрено верувам во вашите намери. И ние мораме таа работа да ја следиме и преко овој проект. Така, искрено верувам во вашите намери. Како човек кој што се занимава, нели, со образованието, како човек кој што бил на таа фотелја во Министерството за образование, како човек кој што сака да има кохезија и едно исто обштество кој што не сака да прави поделби. Меѓутоа, инсистирав на ова, бидејќи токму ДУИ беше партијата која што беше најгласна за овој универзитет, а издействува и со ВМРО, и со СДСМ во различни две коалиции да го добие универзитетот на начин на кој што го замислија. Затоа велам, образованието е потребно, да, меѓутоа образование без политички опашки, понатаму. Ако ве прашам сега што се случува со образованието генерално во Македонија, се вложуваат милиони денари во име на таа кохезија, во име на тоа дека не треба да се прават, нели, поделби на македонци, албанци, турци или роми кои што ќе го посетуваат овој универзитет, или пак обратно од мислам, не само овој, него било кој друг универзитет, се вложуваат милиони денари, меѓутоа како секогаш политиката да е она која што го кочи токму ова што треба да биде менаджирање помеѓу различностите. Зошто политиката не може да ги тргне раците од образованието? Видите, политиката во овие последни години се карактеризираше со доста така турбулентни ситуации, а главната компонента во овој период, подлог период, беше закочување на евроатланските интеграционни процеси. И самата таа закочување на овој проблем, значи на овој процес, значи, очигледно дека делуваше демотивирачки
и деградирачки и во целостниот систем, не само во образовните, но да кажем сега образовниот подсистем, него во целиот систем на државата. И таа конфузија и таа слабост или летаргија што произлезе од таква демотивација и со други појави кои што на јавноста сега и се познати, нормално дека и образованието не може да биде нешто извън овој контекст. Значи, таа беше дел од еден социоекономски контекст кој што деградираше од година на година и каде поради тоа што ние го изгубивме моментот за да се кореме напред. И тој губене на тој момент да се оди напред во интеграционните процеси. На сите земји интеграциите се планирани како исполнување на желба на одење во Европа. Значи тоа, значи понекогаш тоа се доживува дека интеграциите се нешто што ево нас ќе не водат во Европа и ќе одиме во Европа. Интеграционот процес е комплексен процес преку кој што се оспособуваат државите, па и чинителите во таа држава, било да е така, значи структурата етничка, мултиетничка, мултикултурна и така натаму, да тие прво со себе, значи ги расчистуваат работите и уредуваат државата со правен систем, со економски систем, со правила, со работи кои што и требаат прво за нив самите, и тоа е предпоставка после и да се оди во Европа. И затоа велам дека во овој контекст и образованието, значи беше еден дел од тие компоненти кои што беше како колатерална штета, здравството веројатно и многу други сегменти, поради еден општ процес на заостанување на овој напредок, чии што причини политичарите, вие новинарите и сите ви се познати зашто се такви, и сега, на некој начин, ние сме во еден период каде што на некој начин добиваме уште еднаш, значи еден дополнителен мотив, шанса, како да ја кажам сега, за да тоа што беше закошено, тоа што на некој начин придонесуваше за негативно, зрачеше негативно кон сите компоненти на општеството, ние сега да се покажеме паметни, да ја користиме оваа шанса и стварно заедно да туркаме назад и евентуално да го убрзаме значи ходот и да фатиме нешто што сме изгубиле во години. И мислам дека Македонија има сила тоа да го направи. Треба внатре да најде начин да се споти, значи да се на некој начин да се определат државните работи од политичките работи, да се знае што е државен интерес, што е политички интерес или партиски интерес. Значи и во тој што се е предпознатлив како државен интерес и за добро на граѓаните, а посебно на младите генерации, мислам дека треба да се работи уште повеќе, да се дојде до тоа, затоа што имаме шанса да успееме, јас сум убеден дека и ќе успееме. Господине Положани, за крај би ве прашал, бидејќи ви следува нова наставна година, колку студенти очекувате? Дали е иста приближна бројка од околу 700? Благодарам на прашањето. Во ова прилика пак ќе објаснам. Значи, уште од дефинирањето на концептот на университетот, значи, овој университет има два битни карактеристики, значи, елементи. Едниот е дека се определуваме со во главном технички студиски програми како одговор на потребата на пазарот на трудот за такви кадрови, кој што е најтежок процес веројатно, али ние не се откажуваме. И вториот елемент е во овој контекст е да не бидеме масивни универзитет. Значи не е нашата идеја да со овој универзитет ние затвараме некој универзитет или да му конкурираме за да тој, значи да ние да обстоиме, некој друг да пропаѓа, него напротив, да надополниме тоа што било кусок или тоа што не може да се развие и поради територијалниот контекст на други места. И така да, и едното и другото се врзани. Технички науки не можеш ти во голем број да примаш, затоа што е и скапо, и интересот за такви студии е помал, зашто постана еден вид традиција, посебно на албанскиот дел, после прекинот на школување, ево, да кажем, во Приштина, кога се школува во главот на технички факултет во поранешниот систем, се укина тој пат, таа соработка во тоа време, кога бевме во една друга држава и беше без граници. Тога, значи, имаше кадри од таков вид и сега стари кадри има инженери, али млади нема. Зашто? Зашто новите университети на албански јазик не успеа или веројатно покуша, али не беа толку резистентни да ги развиват и овие гранки. Него повеќе нормално се зафатија со поконјуктурални програми кои што полесно се одат. Тоа малце го стимулираше и политиката. Значи, Охридскиот договор отвори поголема апсорпциона моќ.
za takvi kadri koji što završuvaju, znači administrativni, pravnici, ekonomisti, menadžeri i tako natamo i tako natamo, koji što se lingvisti i tako natamo. I na neki način to zede jedan trend na jedna kultura, na orijentacija na mlade te kadri. Znači, bez nikoj da razmisluva da ima i mašinstvo, ima i elektro, ima mekatronika, ima saobraćajno ovakvo tako, ima zaštitna rabota, zaštitna životna sredina, ima tehnologije i tako natamo. I ja zedov analiza napraviš meni je. Znači, posljednjete 10 godini, v posljednjete tehnički fakulteti, bez razlika kada se, da li se uči na makedonski ili na albanski, koliko se kadrovite po etnička osnova i nije vidio me da kao Albanci tamo se svekoja godina po 1-2, 1-2-3, 1-2-3. Što na nekoj način, na kraju od nadenot, to se ostrikuvaše posle vo pazarot na trudot na tije profesiji i nije vo fabriki, vo golemi nadvorešni investicioni, znači, da kažeme, komponenti, kako ga vi kratove, slobodni pazarni zoni i tako nadamo, tamo ne može Albanec da pristavi za vrobotovanje, ne prodi to što nego sakat. Nego prosto nema dovoljen broj educirani od tije profili za njih potrebni. A to je znači ekonomija ta. Znači nije pominuo me odjedan kontekst na politički prava, voglavom u prva faza koji dominira simbolite, nije morao da se svega premestime na drugi od kontekst na prava, a to je ekonomski da je prava i ekonomska ravnopravnost i socijalna pravdina, koja što zavisi od toga da li i ti će investiraš u ta rabota, da li i ti će pomogneš da pazarot na trudu i tebe da te zema u toj kontekst, da te računa kako element na toj pazar, a to će te zema kako takov, samo ako si završil soodvetno obrazovanje. Ne možeš ti da konkuriraš tamo sa ovije profili što voglavnom nije gi imame. Vjerujem da kad imame izvrsni studenti koji su i završili i vo makedonski, vo Univerzitetu Sveti Kiril Metodi, ali velam, brojčano se mnogo malo, gdje apsorbira pazar i vo regionot i voglavnom gdje apsorbira zapadni od pazar. Znači, to je već jedan pridonec kako da gdje zadržime naši mladi kadri, znači, da ne odat od zemljata. Kako, mislite, kako ova vlija? Ova vlija je sa toga što nije će osposobime. Kadri su profili koji što podobro se plaćat. Zašto ima ljudje, vi je znate, to je već fenomen i vo Kosova. Znači, vraboteni ljudje si begat. Ne je to već da ne je vraboten, on je vraboten, ali ne sve kao on već da rabote za 300 do, to što ima ambicija i što ima znanje, za 300 do 500, do, izvinite, do 400 evra u administracija. On ima kapacitet da rabote za nešto poveće, da. I koga će vraboti u ekonomije, u stopanstvo, u IT, u drugi profili koji što nije gi proizveduvame, verovatno i drugi universiteti, njegov motiv će biti pogodem da ostane u Makedoniji, znači će zema za ta rabota pogodema plata, i plus, neće zavisi od političke partije za onda se vraboti. Znači, ljudje to će svojati po nekoj vaši nedostatok na lični dignitet, posebno na mladite ljudje, ako on sve koja zavisi, da kažeme, od nekoja konjuktura, koja što je stvarana od bez razlika koja je politička partija. Treba mladite da ih školujame, naprave na tije, zavisati stvarno od ponudata i od ta нивен квалитет во таа понуда на пазарот на трудот. Искрено се надевам дека сите оваа ваша визија и сите ваши замисли ќе ги остварите. Дека од мајка Тереза ете ќе излезат од универзитетот ќе излезат кадри кои што воопшто не е важно дали се македонци или албанци, туку се квалитетни предце. Ќе ви се заблагодарам на одвоеното време. Ова е практика на Студио 1, политички трилер Времето на Перонов. Како ете професор кој што доаѓа од универзитетите, се надевам ќе ја прочитате ќе ви ваше мислење потоа ќе следи пошто следна следба што на универзитет па јас ќе користам прилика да ви дам и јас книга од нашиот универзитет. Ви благодарам. И ние се почне да значи публикуваме и наши публикации. Благодарам многу.